počitovaní médiumi. Počitovan gradonačelnik na opštine Đorđe Petrov Aleksandar Numovski, počitovan direktor na platežna agencija Nikola Babovski. Денеска излеговме на локацијата каде што во тек се градежните работи за изградбата на кружниот тек во селото Волково. Дел од финансиските средства кои се обезбедени преку програмата за рурален развој во висина од 3,5 милиони денари. Изградбата на овој кружен тек секако е од витално значење за жителите од Волково и другите населени места од овој регион, како што се Орман, Никиштане и Кучково, кои исто така ќе се олесни и транзит и сообраќајот кон градот Скопје, а и секако и магистралниот пат према Косово. Истовремено, со изградбата на кружниот тек во Волково, се зголемува секако безбедноста во сообраќајот и за возачите, но и за пешаците. Оно што може да го кажеме дека овој започнувањето на изградбата на кружниот тек е дел од еден од 200 проекти кои што веќе минатата година беа подпишани преку платежната агенција со сите општини во државата. Купната поддршка кон сите овие 200 проекти изнесува 38 милиони евра, со тоа што намената е секако дека подобрување на условите за жителите во руралните подрачја. Благодарам. Почитуван министер Демповски, почитуван градоначалник Наумовски, почитувани присутни, Општина Ѓорче Петров преку програмата за рурален развој ќе реализира три клучни проекти за овој дел од општината, односно преку овие три проекти во овој дел од државата ќе се реализираат инвестиции во висина од кофинансирани средства, односно грант 19 милиони денари кои што и се доделуваат на општината. Со овие средства за прв пат се прави кружен тек во Волково преку кој ќе се подобри протокот на добра услуги, луѓе ќе се зголеми, што е најбитно, безбедноста во сообраќајот и исто така жителите од околните населени места ги има преку 12.000 жители и тоа од Орман, Кучково, Ново село, Никуштак и другите места ќе решат долгогодишен сообраќаен проблем. Преку овој локален пат, односно преку ова сообраќајно решение, местното население добива нов и квалитетен и побрз пристап до Скопје и до другите градови во државата, а исто така преку програмата за рурален развој во овој дел од државата ќе се гради и пристап до земјоделско земјиште, она што е потребно за овој земјоделски регион на општината. Овие проекти ќе овозможат и економски развој на малите места, развој на руралниот туризам кој позитивно ќе се одрази и врз брутодомашниот производ. Средствата за реализација на трите проекти се обезбедени од програмата за рурален развој и општината за овие три проекти ќе треба да го плати само ДДВ-то. Преку обезбедување на квалитетна инфраструктура, преку подобрување на условите за живот, се обидуваме младите луѓе да ги задржиме во родните огништа и тука да создаваат свој собствен бизнес, а исто така да придонесуваат во развој и на општината и на државата. Во името на град Скопје сакам да изразам голема благодарност до Општина Ѓорче Петров и Агенцијата за поддршка за земјоделство и рурален развој за заедничкиот влог во реконструкцијата на патот од Волково до Кучково и за изградбата на кружниот тек во Волково. Со изградбата на овој кружен тек конечно се решава сообраќајниот хаос во Волково, каде што во иднина ќе биде олеснето движењето кон последната станица на автобуската линија број 22, која е една од најкористените линии што ги имаме во јавниот автобуски превоз во Скопје. Овој пат го користат секојдневно околу 10.000 жители на општина Ѓорче Петров, кои живеат и работат во Волково, во Кучково, Нигиштан и Орман, но истовремено се олеснува и пристапот кон магистралниот пат кој што води кон Косово. Остануваме посветени заедно со општина Ѓорче Петров на развојот и унапредувањето на примарната и секундарната сообраќајна мрежа, што значи побезбеден сообраќај во насока на постигнување на одржлива и урбана мобилност како императив кон кој се стремиме како единица на локалната самоуправа. Благодарам. Задоволство ми е што уште еден проект од програмата која што видиме пред граѓаните се реализира во соработка со владата, со ресурните министерства, со платежната агенција и градот Скопје. Тоа е кружниот тек во Волково. Во прва фаза, заради
безбедно движење и на сообраќајот и на учесниците во сообраќајот и на пешаците. Започнуваме со изградба на пристапниот пат до заобиколница патот кон Кучково и реконструкција на самиот мост каде што сме сега присутни, каде што се одвиваат тековните градежни активности заради безбедно движење на автобусите, зашто знаеме дека се создаваше едно тесно грло. Во овој период, за само 2 години 3-4 месеци, во овој, ја ќе го кажам, рурален дел кој што го води државата, меѓутоа веќе се урбанизира и станува атрактивен, се вложени на 3,5 милиона евра, што во улици, се гради спортска сала во основното училиште Јоаким Крчовски, се гради најмодерната градинка во нашата држава, во Волково. Со задоволство можам да ви информирам дека вчера на седницата на владата е донесена одлука за дополнително да се подржи проектот преку Скопски Плански регион за изградба на патот од Орман кон Чуче Сандево, кој што представува уште еден транзитен момент за овие граѓани покрај кружниот тек, така да нашите инвестиции заедно и соработката со владата не престануваат. Се надеваме дека во наредниот период сите проекти кои што ги имаме проектирано во овој период што измина, дека ќе бидат прифатени, видете како што знаете, ние после Шуто Ризани имаме најсиромашен буџет како дел од 10 општини во градот Скопје, меѓутоа со нашиот тим, со барање на европски пари, фондови и престојните фондови кои што ни следат во преговорите со Европската Унија, така да се надеваме дека граѓаните на Ѓорче Петров и особено на овој дел, навистина ќе го почувствуваат живењето на еден урбан начин.